Pre da pređemo na međunarodnu politiku, Aleksandar, kako stojimo sa vesti i što ima najnovo od svetot na, od svetot na svetot? Така, веќе ги соопштиме оние најнови информации кои што току пристигна. Председателот Стево Пендаровски од денеска па во наредните неколку дена престојува во Соединените Американски држави. Таму да кажеме, ќе биде и во Обединетите нации на заседанието, таму да кажеме дека не примат никого без вакцини, освен... Без сертификат. Без сертификати, така е. Да, таа информација беше објавена неколку дена така предходно. Иако не знам кој од светските лидери рече дека ја ќе одам, не вакцинирам, некој беше сеќе би текне, Дејане... Мислам дека беше сега некој од Латинска Америка, не сум сигурен. А, председател... Интересна информација имаше каде што па американските власти стравуваат пред се Белата куќа дека Генералното собрание на Обединетите нации ќе биде новиот кластер на коронавирус, што дополнително па ја прави са контратензијата, ми се чини на некој од латиноамериканските лидери, но не е важно, во секој случај ќе биде интересно. Има ли нешто од Русија? Само да се надобрзам, се очекува обраќање на Пендаровски во Генералното собрание во четврток, а секако предвидени се оние билатерални средби со шефови на другите држави. Од светот, Британија најава дека од денеска ја почнува вакцинацијата со трета доза на вакцината против коронавирусот. Имено, според најавите, без разлика со која вакцина претходно се вакцинирало на населението, третата доза ќе се преферира да биде или Модерна или Файзер. И секако изборите во Русија се пребројуваат гласовите. Според првичните информации, Единствена Русија на председател Владимир Путин, лидерот на државата, води на овие... Ма не е возможно. Кој е големо изненадување. Изненадување, да. Ајде, Дејан, да тргнеме од Русија. Иако морам да кажам дека понашто јас доцна ноќеска го читав на меѓународниве информативни портали, не е баш така блескав резултатот на Путин под 50%, околу 47%. За разлика од предходните, која беше 54%, што... Што еден пат се, а додуше комунистите освоиле едно... Втори се тие, да. Се втори. Што се случува во Русија? Практично се работи дека единствена Русија на која го поддржува Владимир Путин, така се вели у ова терминологија. Тој е независен непартиски кандидат. Тој е непартиски кандидат, единствена Русија случајно е препознала неговата политика, а води на овие избори, но изборите се поминати и одбележени со низа нерегуларности и со мал одзив на гласачите, што може би она изјава на Винстон Черчил од Втората светска војна можда не е крајот, може, но е ова крајот на почетокот, што значи дека на некој начин Путин очигледно има некаков пад на својот рейтинг, што па се гледаше и изминатиот период и е увертира за председателските избори во 2024, каде што најверојатно повторно ќе се кандидира за председател. Добро, на... додуше до 2024 има уште многу. Па добро, али ова е увертирата. Оно што повторно... Добро, додуше тие Путин уредно ги уапси сите можни помина опозицијски изборите, кандидати. Да, помина изборите, опозицијата беше речи се избришена, особено оно и нели дел околу Навални, кој беше уредно сместен во да ги одслужува своите... Ова се некои снимки од гласањето на ако не се лажам, ова се во руската амбасада во Скопје, да, каде што колешката Марина беше за време на викендот и каде што по сите протоколи се направи уредно гласањето. Не знам колку руски граѓани гласале, но беше занимливо. Не пречесто русите отварат амбасадата, може да се влезе со камери. Она што е сега американците обично прават шоу че, и како новинари нели следиме на време од американската амбасада на изборите. Оно што е важно сега за единствена Русија, само да кажаме, да се уште е нејасно како ќе се распоредат тие сите мандати, ако се земе во предвид дека имат мешовит систем на гласање. И оно што сега единствена Русија мора да го направи е да го задржи своето супер мнозинство, за да може утре думата да ги носи одлуките, нели, да ги мести фудбалски речено на нога на председателот Путин, да може нели да донесува одлуки како политика, како Русија, како се тоа што се случува денеска. Повторно ќе кажам, помина со низа нерегуларности, имаше вчера по агенциите, дури на Твитер, слики, клипови, како се прави сето тоа, веќе видено сценарио во овие балкански простори, но она што останува е дека има падна поддршката, дека се поминати со нерегуларности и повторно она недемократски, дека немаше некаква сериозна опозиција, ако се земе во предвид, дека лидерот на опозицијата е уредно сместен во затвор кој треба да одслужи казната поради некои работи кои ги прави. Само да напоменем еден детал кој што е занимлив.
на 2-3 дена пред изборите Google и и Facebook мислам. Се извинувам, Twitter и Facebook, не Google. Twitter и Facebook го укина телефонскиот за гласање, каде што опозицијата беше направила еден да кажем информативен едно информативно помагало за така да речено тактичко гласање, да оние кои што одржуваат опозицијата, а немаат кандидати, бидејќи кандидатите да може да се пренасочат. Да може да се пренасочат и да се потоа тоа беше коментирано во цел свет дека ете Facebook и Твитер, кој што се разбира многу се заинтересирани да го сачуваат пазарот од 140-150 милиони руси, попуштиле пред притисоците или, на Путин. Или се работи за нешто поголемо, а тоа дека е нешто договорено. В секој случај не е убаво што особено Твитер е влезан директно во влијание на светската политика, ќе подсетам за Доналд Трамп, каде што нели му е забрани налогот, што само укажува дека може би идните лидери или овие лидери ќе барат некои алтернативни решенија. Оно што е јасно дека Твитер у моментов буквално сите оние видео снимки кои јас и ти Сашо уминатото како новинари не сме можеле да ни бидат достапни, нели сме морале на терен да снимаме, сега многу лесно одат. Така е. Ги буквално ги прегазија и асошиејтед прес. Секој има камера во џебот. Порано чекавме на тикери да се појави асошиејтед прес да не каже нешто, а сега на Твитер може секој да ни објави, што само кажува дека може би има малку и лажни вести. Јас секогаш тие видеа кога ги гледам, малце ги земам за резерва. Но она што го видовме со гласањето беше брутално на крадење, на полнење на гласачките кути, што не би не чудило ако се земе во предвид колкава е Русија и колку се важни овие избори. Така. Но добро, Русија не е единствената земја во светот каде што нешто се случува. Што се случува околу нас или пошироко? Па од утринава и покрето што по нашиве медиуми се уште гледам дека, али пошто е рано, па мораме да сообщим, може би, меѓу првите веста, е тоа дека има мала тензија на Косово, имено косовските специјални сили, РОСУ, така наречени, од утринава ги зазема позициите на граничните премени помеѓу Косово и Србија, Јаринје и Брњак. Подобро разложение дека сака да ја засилат мошната полициска постаја која е слаба, која е изолирана и која не може да ја контролира безбедносно делото, каде што голем број на српски државјани влегуваат на Косово и косовски државјани излегуваат. Се работи. Србите веднаш тоа го прокоментираа како окупација, провокација со цел како што велат тие, при секој влез на српските возила да им се вадат табличките, да им се ставаат таблици, значи српските таблици да се вадат и да се стават косовски таблици, се работи за луѓето кои живеат србите на Косово. Тоа е една голема тензија, би се рекло, ако се земе во предвид каква е кревка состојбата околу Косово и околу Балканот воопшто. Да бидам искрен, не сум уште сигурен, не памтам дали Србија ги признава косовските сообраќајни таблици. Не ги признава. И тоа и не може, затоа што знам дека на времето луѓето што сакаат да патуваат, а тие кои имаат косовски таблички, во меѓу просторот ги вадеат табличките, става српски на македонско-српска граница, бидејќи Србите не пуштаат. Тие ги велат, тие ги нарекуваат, еве и во извештаите српски од утринава ќе повторам дека привремените косовски институции утринава направија, значи тие ги сметат како привремени косовски институции, дека Србите нели според нивниот некои амбиции би се вратиле. Но оно што е тензија е тоа дека Србите го толкуваат како насилно ставање на косовски таблици, додека пат косовските власти велат дека треба да се засели таа полициска постаја, бидејќи изолирана и буквално може секој да влегува и да излегува. Ќе видиме како ќе се развива тој настанок, ако се земе во предвид дека уште од вчера имаше протести на тамошните Срби за време на поставувањето на контейнерите на таа полициска постаја, па веројатно затоа и беа испратени утринава специјалните сили кои или зазема позиција. Всушност, владата на Курти веројатно сака да покаже дека и таа граница е подготвена да ја контролира, по цена да испраќа и специјалци, што е секогаш еден проблем и нош со две остаци. Ќе видиме како ќе биде реакцијата. Се уште официален Белград нема реакција уште од вчера, што па дополнително укажува дека може би сепак се работи за нешто што медиумите и луѓето кои живеат таму вознемирени го предимензионираат. Значи да не дигаме тензија, но се работи за една мала тензија горе која се
случај кој е на наша граница. Има ли нешто друго, нешто што се влече може би од викендот како како вести така? Јас би го повторил она приказна за за онај договор помеѓу Британија, Австралија и Соединетите Американски држави кој многу е навредија. Франција, ќе повторам, една империјална Франција од минатото е навредена од една империјална Британија, би рекол. Се работи за тоа што Австралија за викендот му кажа на Париз зошто ги откаже оние подморници, имено буквално ја навреди француската воена индустрија, велејќи дека тие се слаби подморници, дека немаат, не им вршат работа, нив им требаат тактичко стратешки многу појаки подморници, па Франција дополнително се навреди од целата таа реторика, особено поради фактот дека ќе мора да отпушти голем број на вработени во воената индустрија кои ги правеа тие подморници. Викендов има и дополнителен удар. Да, а дополнителен удар дојде од Швајцарија, која па откажа, ги откажа авионите од француските борбени авиони Рафал во замена за набавување на американските F-35, што Франција повторно дипломатски ја откажа посетата на швајцарскиот премиер под образложение дека добил ужеден нож во грб. Сето тоа Франција го прави дипломатски, ме подсети Сашо, на она кога Косово, земите од светот го признаваа Косово, па Белград ги повлекуваше амбасадорите од сите земји каде што ќе биде признаено Косово. Франција се наоѓа во една тензична и нервозна атмосфера. Макрон треба да се сретне со, да разговара со Бајден, да ги надминат тие односи, но сега ќе го повторам и Пекинг, она што за мене е можеби и најголема вест од вчера, а тоа е дека Кина оцени дека со снабдувањето на Австралија со нуклеарните подморници, Австралија практично станува мета на нуклеарен удар, притоа не посочувајќи од кого би била мета, но Кина се закани дека доколку вие пуштате тука нели нуклеарни подморници, ќе пуштиме и ние. Да, мислам дека и Нов Зеланд реагираше велики дека не ги сакат тие подморници во своите мориња. А од друга страна, Дејан, морам да ти кажам дека не успеам да си изначудам што ќе се на Швајцарија борбени авиони. Мислам ја... Да, е, чудно е, чудно е. Швајцарија има доволен број на банки, освен да се бранат од напад да, на банките. Да, но Швајцарија стварно нема традиција на војска, освен оние на велосипедите што одат швајцарски војници. И кога ја прочитав веста, ба се изненадев да бидам. Во секој случај ми се чини дека е повеќе да се понижи Франција од што да има некоја употреба. Не сум сигурен на што е тоа резултат. Дали американците покажуваат, бидејќи сепак за тоа стои таа американска иницијатива, дали покажуваат некаква поголема иницијатива во меѓународните именувања на тој меѓународен ракурс и каде одат понатаму. Сепак им е централна тема, тоа Бајден неколку пати го повторува, да кажам, конфронтирањето со Кина. Со Кина и тоа да. Им е централната тема и потоа бидејќи бараат безрезервна поддршка од сојузниците, особено на Европската Унија, а не ја добиваат и веројатно потоа... Да, Франција ми се чини малку и казната од Белата куќа, бидејќи кокетира и со Русија. Ќе потсетам дека и Рус, и Франција и Германија се поблаго наклони кон Путин од што Белата куќа би сакала да биде, па оттаму Франција ми се чини малку и казната, пошто Германија не може да ја казнат, геостратешки ме многу поважна, особено една Меркел, колку и да е на заминување, но од друга страна ми се чини дека Франција малку има и реваншизам од Велика Британија, што самиот шеф на дипломатијата завчера рече дека Британија сака да се одмазди на Франција за оној индопацифички дел, ќе потсетам пред 2 или 3 века тие две империи многу се бореа, кој да ги држи тие? О, приказните од пред 2-3 века, а ако влеземе во анализа на африканските односи кај што француската па, тој е тек до прва. Политика да е особено активна, па тамо кинезите, па русите, за тоа ќе ни требаат едно десетина утрински брифинг. Се чини дека француската поранешна империја, сегашна Република Франција, како да сака заедно со кинеските кредити да си ги врати своите територии, зашто Велика Британија и Лондон не гледа благонаклоно. Тоа е моја една оценка. Вечната игра на бившите и на идните империи. Благодарам, Дејан, за ова утринско брифирање меѓународна политика.